Следнава подготвена содржина е поврзана за овогодинешново издание на Маквест. Со големо нетрпение го очекуваме 28-то издание на фестивалот за забавни музички мелодии Маквест. Почнуваме да ги одбројуваме часовите, па за да ни биде полесно, ви нудиме интервју со дел од учесниците. Илија Кјосевски во изминатиот период подготвуваше двајца учесници, Ивана Миланова и Панче Илиев. Па со големи напори се подготвуваат и двајцата пејачи, со сценски настапи, со вокални изведби, со вокални вежби за пеење, така да знаеме дека Маквест е во живо, така да мора да се спремни одлично. Во кој повеќе имаш надеж, во Ивана или во Панче? Двајцата. Не можеш да ги делиш, бидејќи двајцата имаат различни песни, стилски тука некаде, но во ритмика, во тие такви работи, музички правци, малко се различни. Значи и двете песни можат да поминат много добро. Ивана Миланова ќе ја отвори првата фестивалска вечер на Маквест во петок. Вака на Ивана песната, која е под наслов Ти немаш срам, која ќе ја отвори првата вечер, ни е малку по-одамна таа песна. Значи, може би веќе 2 години како стои и се крачка, можам да кажам. Значи, таа песна е музиката и текстот е на Митко Јовановски Магнус, заедно кој работиме веќе долго време во неговото студио. И тој ми ја даде таа песна, ако можам да направам аранжман, го направивме аранжманот, полека се надградуваше и се надградуваше. И така таа песна испадна баш добра, можам да кажам, хитовска, се памти лесно. Така да певлива песна, тие ќе слушателите и гледачите во Домот на културата Ато Шопов ќе може да ја запомнат уште од прва песната. Кај јас, како и секој учесник на Маквест, очекувам, па како ќе биде, не знам. Пред се е најбитно да се забавуваме таму, значи забавата е многу битна. И не знам, зарадам дека ќе биде интересно. Дали подготвуваш сценски настап? Да. Го завршив, значи сценскиот настап. Го спремав на скоро месец и пол. Ќе има 2 девојки што ќе играат. Сега не знам колку можам да откривам за приказната. Панче со својата номера ќе настапи 24-ти, последен. На Панче вака излезе чисто случајно. Значи таа песна ја работев за еден друг пејач како демо снимка. Му беше понудена, но и си стоеше во фиока, да кажам. И отпосле ми дојде идеја, баш мојата сестра ми даде идеја, јас се мислев која песна друга да ја пратам на Маквест. Испадна таа, се поклупи баш во тој стил како Маквест што го тражеше, беше распишан конкурсот и ги тражеше тие шлагерски, евергрински песни. Таа е со наслов Боли, значи музиката и аранжманот се мој, а текстот е на Огнен Неделковски. Верувам дека секој слушател на оваа песна ќе се пронајде во текстот, бидејќи е стварно добар. И двете композиции ќе имаат соодветен сценски настап. Двајца на дечко и девојка во врска. Дечкото се додворува и на други девојки. Девојката негова го знае тоа и сепак пробува пак да му верува и остануваат заедно. Малко е специфично приказната. Ама мислам да ќе биде интересно. Па акцент на песната ќе се даде на самиот мене, односно на вокалната изведба на песната и на сцената ќе има само неколку души што ќе ме придржуваат свиреки. Па се надеваме дека ќе има видеозапис, затоа што оваа песна навистина многу ми се допадна. Па не сум размислувал за такво нешто, но ќе видам прво како ќе помине песната на самиот фестивал, па потоа може би да се направи нешто такво. Очекувањата се за секој изведувач чисти, значи секој си очекува да помине добро и да пред се да си поминува на самиот фестивал. Тоа е сепак една голема дружба и голема забава за сите нас. Так? Ова ќе ми биде трето учество на Маквест. Првиот пат настапив во 2010 година со песната на Себи Менжик. Вториот пат настапив со песната на Оган, Гори во мене, заедно со Билицбер. И сега со песната Ти немаш срам.
Планирана е и шоу програма по официјалната изведба на предвидените композиции, а како дел од неа ќе биде дуото од Бугарија Шаша, кое на штипската јавност е познато по настапот на Штипско културно лето 2013 година. Нивниот настап ќе добие уште поголем квалитет кога на сцена ќе се појави Ховангјанецот Дилн Елеманс. Дојдовме до последната содржина. Предлог филм. Предлог филм за денес. Kill 'em All. Убиците се заклучени во бункер познат како комора за убици. За да побегнат, приморани се да се убиваат меѓусебно, но и да се борат против смртоносни нинџи и чудни маскирани банди. Сепак тоа не е се. На крајот ги очекува зниска глава. Куче убиец кој ја отежнува целата нивна акција за да се спасат. Boom. I'm gonna bust you open. You got a problem with me? Expect you to die. Го заокружуваме и ова наше денешно дружење за во среда. Јас ве поздравувам, ви посакувам убав остаток од денот и ви порачувам да ги погледнете содржините на Light и на Воштип МК и на вебсајтот на ТВ Стар. До следното слушање и гледање. Чао, чао!